Штипската болница годинава ќе троши 6,5 милиони евра. Од нив дури 4 милиони се предвидени за плати. Или во денари, буџетот е 420 милиони, од кои околу 288 се плати за лекарите и медицинскиот персонал. Од вкупниот буџет, најголем трошок е трошокот за плати, кој учествува со 70% во вкупниот буџет. Со остатокот изготвен е план за јавни набавки, кој план треба да овозможи непречено функционирање на болницата во насока на пружање на квалитетна здравствена заштита. Најмногу пари, кога во прашање се јавните набавки, болницата ќе потроши за лекови, околу 36 милиони денари. Овие 36 милиона во однос на минатата година значат зголемување за 12,5%. Понатаму, како поголема ставка е ставката за интервентната кардиологија, која здравствена услуга зазема се поголем замав. Средствата одвоени кои ќе се одвојат за интервентна кардиологија изнесуваат 12 милиона. Исто така, годинава ќе се набават и нови апарати за три приоритетни оделенија. Оваа година приоритет е набавка и овозможување на работење на веќе постојниот апарат на оделението урологија, на ортопедија и на хирургија. Според планот и програмата за работа, болницата предвидува 7 милиони денари да потроши за ортопедски материјал, што е за 15% повеќе во споредба со лани. Исто така, предвидена е и обнова на униформи и набавка на нови постелнини за повеќе оделенија. Сепак во реалноста, Штипската, како и повеќето јавни здравствени установи во државата, во континуитет се соочува со недостиг на лекови, инсулин и основни материјали за работа. Така беше со години наназад. Како ќе биде оваа, останува да се види, но дека нешто драстично ќе се смени е малку веројатно.